На 22 ноември Изборното собрание на Општинската организација Дом Велес на одржаниот состанок ја избра новата раководителска постава на Партијата на европските зелени. Стевче Дечев, новиот претседател на Дом Велес, за нашата телевизија ги соопшти деталите. И средбата беше организирана со цел да ги избереме сите раководни функции во Велес. Се одржа, значи, изборно собрание на општинската организација, беа избрани членови на општинскиот одбор, членови на извршниот и надзорниот одбор, а со тоа и номинациите, претседател на општинската организација, нели, јас бев избран, потоа за потпретседател Дарко Стојанов, за секретар беше избрана Лидија Митрева, додека за претседателка на Форумот на жени беше избрана Весна Дуева и на младинската организација младиот Филип Ајдаров. Како што изјави Дечев, во Велес постојат 15 горливи проблеми. Тој изјави дека во наредниот период ќе се фокусираат токму на нив. Првенствено би рекол како проблемот со отворената депонија во Велешко, загадувањето од каменоломите и од индустриските капацитети кои што се случуваат на повеќе пати во Велес, како екохаварии во Велес и Велешко, потребата за итно номинирање на државен и локален инспекторат за животна средина, односно инспектори, санација на згурата на топилницата, која сме среќни дека конечно започна и дека ќе се реши овој горлив проблем во Велес. Потоа имаме неподнослив мирис од новонаселени места во Велес и Велешко. Дечев додаде дека Општинската организација на Дом Велес ќе даде свој конструктивен допринос и поддршка во заложбите на градоначалникот и Советот на Општина Велес во спроведувањето на проектот Смарт езеро, велосипедска патека во градот, реконструирање на градскиот парк и други зелени површини.